Сите понекогаш се чувствуваме изгубено. Како да одиме по пат што нема крај? Како да е тагата посилна од надежта? Но токму во тие моменти, кога е најтемно, таму се раѓа нашата вистинска сила. Не заборавај, и најдолгата ноќ завршува со изгреј сонце. Животот не е праволинија. Тој е полн со кривини, падови и изненадувања. Но секој пат е училиште. Секоја болка е лекција. Секој крај е нов почеток. Твојата приказна не завршува со еден пораз. Таа само станува подлабока, побогата и помоќна. Не се обидувај да бидеш совршен. Совршенството не постои. Она што те прави уникатен е твојата храброст да продолжиш дури и кога ти е тешко. Силата не е во тоа никогаш да не се скршиш. Силата е во тоа секој пат да се собереш и да продолжиш понатаму. Погледни го дрвото што го преживува секој ветер и секоја бура. Корените му се длабоки, па затоа стои цврсто. Така и ти. Твоите корени се твоите соништа. Твојата вера, твојата љубов. Колку подлабоко се врзуваш за нив, толку посилно ќе стоиш пред предизвиците. Ако денес се чувствуваш слаб, запомни. И најголемиот херој некогаш бил во твојата позиција. Изгубен, исплашен, но со искра во срцето. Таа искра е и во тебе. Не ја гаси. Храни ја. Не чекај некој да ти каже дека можеш. Не чекај совршен миг, совршени услови или совршени луѓе околу тебе. Почни сега, со тоа што го имаш, со силата што ја носиш во срцето. Мал чекор денес може да отвори врата кон иднината што од секогаш си ја сонувал. Застани пред огледало и кажи: „Јас вредам, јас можам, јас нема да се откажам.“ Повтори го тоа секој ден и гледај како твојот живот почнува да се менува. И запомни, секој облак е привремен. Секој дожд престанува. Секое утро носи нова светлина. И ти си таа светлина. Никој не може да ја украде твојата внатрешна сила ако ти не се предадеш. Никогаш не се откажувај од себе. Затоа што токму ти можеш да бидеш светлината што ќе го осветли патот. Не само за тебе, туку и за сите околу тебе. Биди храбар. Верувај, продолжи. Светот чека да ја види твојата светлина.